Македонија повторно е лидер во регионот во однос на борбата против недозволената трговија со луѓе. Во годинишниот извештај на Американскиот State Department, објавен вчера, Република Македонија по пети пат е рангирана во групата на земји кои ги исполнуваат стандардите за справување со оваа појава. Извештајот го поздравија и од МВР, откаде потенцираат дека Република Македонија е единствената земја од поширокиот регион, која е рангирана во групата од 31 држава, кои го постигнаа статусот на земји од прва категорија, заедно со Австрија, Германија, Данска, Франција, Канада, Холандија и други развиени земји. Во извештајот се нагласува покренувањето истрага против 7 полициски службеници поврзани со ваков вид на криминал и покренувањето на обвинение, вклучувајќи ја и пресудата против 4. Исто така се потенцира изголемувањето на средствата за помош на жртвите на трговија со луѓе, како идентификувањето на првата жртва која била присилена на питачење, иако вкупниот број на идентификувани жртви е намален. Останатите земји од регионот и нашите соседи со исклучок на Бугарија во извештајот се рангирани во втората група на земји кои не ги исполнуваат стандардите за борба против трговијата со луѓе во целост. Бугарија пак е сместена во рамки на посебната листа од оваа група. Американскиот државен секретар Џон Кери во вчерашното обраќање по повод борбата против трговијата со луѓе рече дека овој извештај треба да ги охрабри сите земји во светот да се борат против ова модерно робство. Овој извештај е важен и затоа што тоа навистина е едно од најдобрите средства кои ги имаме како поединци да зборуваме во името на возрастните и децата, на кои им недостига ефективна платформа преку која тие ќе бидат во можност да зборуваат самите за себе. Со кредибилитетот кој го има овој извештај исто така извор на инспирација да се мотивираат активистите на секој континент поединечно кои се стремат да стават крај на ова модерно робство. State Departmentот и честиташе на Македонија што повторно го постигна статусот на земја од прва категорија. Ја охрабруваме Македонија во наредните години да ги зголеми своите напори за борба против трговијата со луѓе, за да остане регионален лидер во оваа сфера. И се надеваме на понатамошно партнерство со Македонија за ова, но и за други витални прашања од областта на владењето на правото. Стои во соопштението на State Departmentот.